Денеска во Еро Хотел Градче започна кампот за млади информатичари, кој што ќе претставува шестдневна обука за јуниорските и сениорските информатичари што ќе ја претставуваат Македонија на идните олимпијади и натпревари по информатика ширум светот. Денес на овој ден започнаа подготовките за учениците по информатика за престојните олимпијади. Присутни овде се професорот Миле Јованов, професорот Емил Станков, професорот Владислав Бидиков, двајца студенти ментори кои цело време ги подготвуваат учениците, како и осумте најдобри ученици во државата. За да се остварат подготовките, голема помош и благодарност добивме од градоначалникот на општина Кочани и советниците, како и од неколку компании. Целта на Здружението е да им пружиме поддршка на младите таленти во државата и целта е да се организираат курсеви, подготовки за натпревари, да помагаме на други здруженија и сојузи и сето тоа да биде бесплатно за учениците. Здружението на информатичари на Македонија веќе 34 години поред ги организира државните натпревари по информатика и нашите најдобри ученици од државните натпревари ги избираме и ги праќаме да учествуваат на интернационалните натпревари по информатика, каде што се претставуваат себе си и, се разбира, ја претставуваат Македонија како тим. За да можеме да имаме добри резултати таму, ние мораме да имаме компетитивни и натпревари на ниво во Македонија, а дополнително мораме и најдобрите наши ученици да ги подготвиме за да можат да бидат конкурентни со другите ученици од целиот свет. Ние избираме ученици во Македонија, од помалку од 2 милиона избираме четири ученика да не претставуваат на Светската олимпијада по информатика. Учесниците на кампот ги поздрави градоначалникот на општина Кочани Љупчо Папазов, кој истакна дека општината секогаш ќе дава поддршка на вакви настани каде што може да се истакнат талентирани и млади деца. Почестен сум што овде со вас и што сум овде со вас и што е Кочани местото каде што се одржува кампот за информатичари, односно шестдневните подготовки за престојните настани на македонските јуниорски и сениорски олимпијади. Ме радува иницијативата на неодамна формираното здружение Бистри умови за поддршка и афирмација на постигнување на талентираните ученици и младенци. Задоволство е големо кога можеме заеднички да ги поттикнеме учениците во освојување на нови знаења и вештини и посебно што во осумте бистри умови е и нашиот сограѓанин Владимир Грчев. Важни сте ни, затоа што како потврдени и наградени ученици на олимпијадите и светските натпревари по информатика, истовремено учите како ефикасно да ги решавате проблемите. Здружението Бистри умови е основано неодамна со цел да ги поддржува талентираните ученици и младите талентирани деца, а сето тоа успешно се спроведува со финансиска поддршка од општина Кочани.